jako tužno. I met him in London when he was he's doing a new album, and the producer asked me to do an arrangement for him, or two actually, and that was when I met him and heard his voice, which is fantastic. Много популарен и во Белград и во Србија, исто како што е популарен во Македонија. И после концертот 2001 година, тој направи една, би рекол, добра пауза од, речи си, 5-5,5 години. И мислам дека тоа, резултатот од тоа се покажа дури сега. Они ја остави публиката буквално да биде гладна по негов концерт. Влегувањето во Белградска арена е слично на влегувањето на гладиатор во вистинска арена, кога ве обзема чувството на страв пред големината од ова грандиозно дело, измешано со возбуда и прашања кои се тркаат со мислите. Логично е да се запрашате, ќе биде ли исполнето до последно место? Ќе биде ли делот со звездието од Малкумината, на кој им успеа обидот да ја исполнат салата? Ќе биде ли можно да се почувствува позитивната енергија од 20.000 луѓе кога во моментот на излегувањето на сцена стануваат твој вистински сојузник? На Малкумина им успеало Белградска арена да ја прогласат полна. На легендарниот Здравко Чолич, Бајага, Дюран Тюран и ненадминливиот Фил Колинс. Додека трае пробата, ќе ве прошетаме малку низ арена. Комплексот има три објекти. Голема арена, мала сала и паркинг. Зафаќа простор од 48.000 квадратни метри, распоредени во 6 етажи и капацитет од 20.000 посетители. Во арената има 68 најлуксузни ложи со 768 места и VIP салон со 38 места за одмор, интервјуа, договори. Паркетот за подот стасало Данска, а на истиот овој паркет се играше и во Барселона, и во Атина. Кошаркарските табли ги исполнуваат НБА стандардите и имаат светлосни материјали. Влезовите се видно означени, како и сите патоки.